Тетовци, добро вечер, мин брама. Доаѓа време, на 21-ви ја имаме овој месец првата прилика, на 5 мај втората и конечната прилика. Ние мораме заеднички, сплотено, како и до сега, што ги направивме сите позитивни промени, така во огромно мнозинство да гласаме за оваа политичка опција под бројот 3, затоа што само така ќе дадеме ветер во грб на сите убави работи што оваа владина структура ги направи во последните две години. Му покажавме и на регионот и на светот кој е патот за Балканот конечно да стане еден нормален дел од европскиот континент. Парите да дојдат кај народот, да има инвестиции, да има нови работни места, да има просперитет за сите нас и при тоа мораме да одиме заедно напред, како што вели нашиот главен слоган во оваа кампања. Нивната понуда до сите нас, до сите вас е, кога ќе дојдеме ние на власт, сѐ ќе поништиме, сѐ ќе ставиме под ревизија. Почитувани, драги мои пријатели, тоа е рецепт за катастрофа, за нови тензии, за враќање назад. Верувам дека граѓаните силно ќе дават поддршка за Стево Пендаровски. Ќе дадат поддршка за Европска Македонија, за Евроатлантска Македонија. Тоа е чест, драг Стево Пендаровски, тоа е почит, тоа е одговорност, одговорност во насока на реализација на нашите заеднички стратешки цели, а тоа е членството на земјата, на нашата земја во НАТО и во Европска Унија. Верувам дека Тетовчани, и не само Тетовчани, цела Македонија ќе гласа за Европска Македонија, за Евроатлантска Македонија. И за тоа сме обединети вечерва. Почитувани Тетовчани, të nderuar tetovarë, добро вечер! Што правимо, ќе победимо ли? Овде чука силата на разноликоста и убавината на нашето единство. Мојот говор ќе го почнам со поклон кон Тетово. Со чест и почит кон сите кандидати, но дефинитивно имаме само еден кој што обединува, кој што сплотува. Ова се многу важни избори. Сѐ што направивме во овие 20 месеци, си го сплотивме народот прво дома. Денеска ќе видите некој од село Муртино Струмичко како се бори и за Албанците, и за Бошњаците, и за Турците, и за Власите, и за Србите, и за Ромите, а е Македонец. Но ќе видите и Албанец како се бори за Македонец. Ќе видите и Бошњак како се бори за Србин. Ќе видите и Турчин како се бори за Ром. Затоа што сите ние сме еднакви граѓани. Затоа што сите ние имаме исти децичка дома, за кои што сакаме подобар живот да донесеме. Да почувствувате вие, граѓаните дома, во вашите семејни буџети, повеќе пари, вработливост кај сите и надеж и перспектива за сите. Затоа што тоа се случувало во сите земји кои што станале членки на НАТО и кои што почнале преговори со Европската Унија. Одиме напред и застанување нема. Гласаме за бројот 3. Гласаме за Стево Пендаровски. Гласаме за нашите деца. Гласаме за идните генерации.